Многу е важна дигитализацијата во делот на борбата против корупцијата. Се намали корупцијата, ќе се намали криминалот, едноставно преку вашиот телефон ќе имате пристап до било кој документ, што и да ви треба. Проектот за зголемување на пензиите на пензионерите. Навистина голем дел од популацијата се пензионери во Македонија. 335.000, тоа е голема армија. Кацавска нека му помисли дали ќе се закача со нас. Ова најотворено го кажувам. 18-тина илјади наши сограѓани можат да работат, а зимаат социјална помош. Да се види како може да се реши тој проблем, ние да ги едуцираме овие луѓе и да им помогнеме да се вработат. Затоа што што помалку имаме ние луѓе кои што земаат социјална помош, толку ќе имаме поквалитетен социјален систем. Нормално има дел кои што мораат од икс причини, нели, да земаат помош социјална од државата, меѓутоа доколку има некој здрав брат и може да работи, треба државата да му помогне и тој да се вработи, ем ќе си има здравствено, ем ќе си биде осигуран, ем ќе си биде вработен и ќе си зима плата.